Почитувани, додека Општинската организација на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија Прилеп ги прославува новогодишните празници со организирање хуманитарни акции за помош на социјално загрозени семејства, членовите на ВМРО-ДПМНЕ од Прилеп, на чело со нивниот координатор Петар Ристески, слават ни повеќе ни помалку со пиштол. Јавноста е згрозена од сликата која ги преплави социјалните мрежи и интернет порталите, на која првиот човек на прилепскиот огранок на ВМРО-ДПМНЕ Прилеп, Петар Ристески, гордо стои до своите сопартици, од кои еден над неговата глава мафта со огнено оружје. Сѐ уште се свежи сеќавањата на Прилепчани на инцидентот кој тој истиот Петар Ристески во центарот на градот физички се пресметуваше со негов колега стоматолог, случај кој е евидентиран во полициската станица во Прилеп. Заради сето ова, граѓаните на Прилеп со право се прашуваат што следно може да очекуваат од Петар Ристески. Почитувани сограѓани, ова ли е обновата што Мицковски, ВМРО-ДПМНЕ и нивните локални шерифи им ја нудат на граѓаните? Оружје, насилство и закани. Очекуваме Министерството за внатрешни работи веднаш да превземе соодветни мерки, да го истражи и расветли и овој случај. Почитувани, за луѓе кои физички се пресметуваат со граѓани и кои се сликаат со огнено оружје, нема место во политиката. После сите овие скандали, Петар Ристески нема кредибилитет да ги претставува граѓаните во Советот на општина Прилеп, заради што треба веднаш да поднесе неотповиклива оставка. Исто така, го повикуваме Христијан Мицковски веднаш да го разреши Петар Ристески од функцијата претседател на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Прилеп. Доколку тоа не го направи, само ќе го потврди она што секој ден станува сѐ поочигледно, дека во партијата на унгарскиот бегалец и неговата марионета ништо не е сменето. Ви благодарам.